Особена задоволство и чест ми е, що съм дел от Добър Любов Настан, на още по-убавен повод, денът, светският ден на учителът, кои ни сите се гордееме, що го имаме това звание. Навистина е убаво да се биде наставник. Навистина, аз гордо ще кажам, дека съм педагог, едукатор, професор, наставник, учител. И со тоа се гордеам. За оваа прилика подготвив нешто, што сметам дека ќе ни биде потребно за да си ја покачиме нашата самодоверба и да си ја видиме нашата цена, односно да си го добиеме вистинското место во филоспитно-образовниот систем. Наставниците – движечка сила на обществото. Да се биде учител е најблагодарна, најубава и најотговорна професија, што подразбира огромна посветеност на младата личност, која треба да ја трасираме патот на живота. Врвната цел на секој наставник е кај секој ученик да ги потикнува и поддржува љубопитноста, креативноста, мотивацијата, трудолюбивоста, снаодливоста и упорноста и од секој ученик да умее да го извлече неговиот максимум. Во нашата професија резултатите од нашиот труд не се видливи веднаш. Затоа е потребно повеќе години. Додека стрпливо и родителски ги насочуваме и ги потикнуваме тие мали душички да се борат за својот живот и да станат луѓе. Но наша сатисфакција во тој долготраен процес е што токму ние сме првите нивни учители кои се помнат целиот живот. Со текот на промените кои ги донесе технолошкиот развој во животот и работата на сите луѓе, поради тоа се јави потребата од менување на професионалните компетенции на секој од нас, кои ни се неопходни за секојдневната работа. Но технологијата не може да не замени нас, наставниците, никогаш. Да бидеме искрени, не постои идеален наставник кој се знае и се уме. Но оној кој е подготвен континуирано да се учи и да се надградува, тој ќе може да се справи со предизвиците на оваа професија. Во овој контекст слободно можеме да кажеме дека и во сферата на образованието на голема врата е влезена компјутерската технологија и дигитализацијата, а затоа информатичките вештини кај секој од нас станаа неминовност. Мора да видиме и ние во тек со потребите на учениците во времето во кое тие живеат, а не за некое друго време во кое ние сме живееле. Тоа за нив е непознато. Затоа слободно може да се каже дека просечниот учител раскажува, добриот објаснува, квалитетниот насочува и демонстрира, а најдобриот учител инспирира и мотивира. А ако ги скомбинираме сите овие заедно, тоа е учителот на 21. век. Почитувани професори, наставници, учители, ние сме денес исправени пред јазот помеѓу минатото и иднината, а силно верувам во нашиот ентузијазам дека ќе ги пребродиме сите овие потешкоти. Знам, не е лесно. Но затоа, бидејќи сме учители, знаеме како тоа да го надминеме и да бидеме победници, како што ги воспитуваме и нашите ученици. Гордо порачувам во оваа прилика дека ако треба да се постави некого во општеството на пиедестал, ставете ги наставниците. Тие се хероите на општеството, бидејќи нивните професионални натури влијаат врз судбината
на земјата и на целиот свет. Нека ни е честит светскиот ден, учителот, да си посакаме најпрво добро здравје и уште многу успешни генерации на ученици, а дел од нив може би и наши следбеници, учители.